Цо, од кај ти се меѓучи? Ајде, ајде, ајде! Па вакви земав исти јас за девојчето, бе, мислам, така нешто беше. Како си? Како сте? Се немаме видено 100 години. Аре, нема, се изгуби. Шо правиш? Абе, па ти работа цело време, знаеш, што да. Шо правиш, бе, Кико? Работиш ли нешто? Работам на вака. Слушај, не знам дали знаете, Бубамара земавме, најбоља емисија земавме, да, да, бе, да, браво, нема кој не ја знае емисија. Секоја чест, браво. Една слика само кратка, бе. Ајде, добро. Ако бе, ако бе. Дојде, бе. Слободно, бе. Сакаш селфи да прави? Не, бе, не, ти од надвор, само со нив сакам. Океј, ајде. Толку само? Само ако имаш, се гледаме, друже, поздрав. Океј. Многу сте добри, момци. Фала, фала, фала. И ти си супер. Е, многу ќе, дечко. Шо бе у Охрид у театарот? Не знам дали знаеш, ова со Коцев емисијата што ми беше. Која емисија? Дечко, да сликаш? Може? Ајде, бе. Ајде. Еј, шо сакаат се сликнат, а? Абе, ти не учеше у Димитар Миладинов? Мислам дека у Димитар. Го знам, не. Познат ми е негде, мене ми е познат. Телевизија. Имаш и ти глума на нас, браво. Браво, брат, браво. Само така. Само така. Океј, дечко. За Бубамара си, да. Браво, и за тебе, Бубамара. Океј, ти шо правиш? Ништо, банка работа. Не знаеш, знаеш колку сме со рейтинг? Еј, како си? Еј, синдром. Да не сликаш, ќе можеш се? Браче, те памтам од журка. Како не, бе, така? ајде, готово. Еј, зверу, еј, браво, браво, браво. Жаре, прстот ти е на камерата. Прстот, бе, Жаре, извини. Не, мислам, не се љути, сваќаш. Ајде, ајде, побрзо. iPhone е побрзо. Океј. Фала си. Ајде, несправено? Ај, ај, уште. Ај, несправено. Ај, уште една, бе, ајде. Чекај, како да ме јаки. На вертикално. Сурферска, сурферска. Супер. Топ, фала си. Ај. Не, ти си тресеш раката. Чао, чао. Поздрав. Еј, дечко, поздрав. Еј, ај, ја ќе идам, ако не, па. Ај, спреми се. Ајде ти, уживај. Се гледаме после. Ти знаеш што требаше ја дале да бидам? Знае, брат. Шо му е на човек? Јас сум Жаре и сум различен од сите други шизици што скокаат по тебе. На телевизија. Овој бенд е со луѓето од Пеперми во него, па затоа ова е најдобрата емисија. Најдобра е, да. Почитувани, започнува уште една епизода од вашата омилена шпанска серија која не е надсинхронизирана. Еден на еден, заедно со човекот, кому често му се случува да ги облече чорапите наопаку, Жарко Димитриовски. Сега сум Раде Шербеџи. Не дај се, Инес, не, не ичи кроз плак. Не знам шо пее Раде Шербеџи. Инаку ова е на Наталија. Сега ќе го вратам. Следи ме ти, пријателе. Следи ме. Оди. Фала ти. Фала. Слушај, прв пат да видам вака снимател да лета, еј, како... Нели? Чуј, како леташ вака, не ми е јасно. Симни се, човече, ќе паднеш. Ајде, ајде, дојди, дојди. Еј, ќе те кажам на мајка ти вака. И читете ја нашата еден еден страница во Теа Модерна, информирајте се за дневните настани од Нова Македонија. Ако сте гладни, се знае, направете си ужина со пекабеско. Јас сѐ уште си гледам спотови од Роби Вилиамс на моето мало телевизорче. 17 јуни, Белград. Влезници, организиран превоз имате во Југотон Рекордс и продажната мрежа на МК Тикетс. Имате и информации на robiwilliams.mk и концерти.мк. Навистина настан што не се пропушта. Да? Ало? Ало? Е, Мелека, Грција тука. А, да? Да нима стотце, враќам ти го, одма враќам вро стотце. Јоргос, ти си? Е, Заре! Еј, Јорго! Како ги дека ти мерини на фотографии, ќе идеме, не, Мелека. Да? Здравствуй. Да? Русија овде. Се зборел скеч против Путин. Съжалявайте, погрешният брой. Сергей Самсоненко. Да? Ой, четвртно, то канал 5. Истиот тој се јави пак и во една претходна емисија, така? Тоа е тој. Ало? Жоре? Да? Албанија овде. О. Нема да си правиш скеч за нас, ејќе, да не ја правиме голема. Слушаш ли? О! Види го, се укочи. Како ме гледате? Сателит. Ало? Слушај, Белизе овде. Кој? Белизе. А. Имам еден муабет, али не е за по телефон. Да не е за... Само момент. Само момент со... Иди позади стол. Со луѓе. Е така. Еј, ме слушаш? Па те слушам, ама излези да те гледаат. Да не... Е така. Како да го направиме тоа? Добар си. Добро е. Да не е за ЗЗ. За ЗС. За ЗЗ. ЗС. За ЗЗ. ЗС, бе, С смотан селјак еден. Немаме веќе во сценарио, не знам што ќе збориме. Али ако више тргаш така, добро. Да? Ало? Ало? Кај си бе, Жаре, бе? Кој е на телефон? Шведски мито и корупција, бе. Шведски мито и корупција? Што правиш, бе? Е, бе, древе ме со Дедо Мраз, со Супермен и со таа јаката смешна епизода еден на еден. Со кого, со кого? Со Дедо Мраз, бе, го знаеш, со Да? Супермен. Добро? И ова смешната епизода еден на еден. И, па добро, друштво, а кај сте, кај сте? Па на овој саемов на непостоечки работи. Информирате се за дневните настани од Нова Македонија и ако сте гладни, направете си ужина со Пекабеско. Сега е време за она што го викаме ЦС и Охрид. Минатата недела ја видовте првата епизода, а сега и втората. Значи, да ги видиме авантурите на Охридската Crime Scene Investigation. ЦС и Охрид во продукција на Еден на Еден и Паника.б. Само тука! Белото то провери му на главата шо му е. Урдо не ми е шо му е. Па не доле на главата, горе. А, Бейрут. Перут. Тоа де. Е, спермадање. Не бе, старост. Кој сте бе вие? Истрага наместено на злочинот, госпоѓо. Не ве имам вас видено. Кога ќе не видиш нас, бе, дече. Ако не видиш нас, ти ојде главчено. Еве те гледам, де. А ти, шо си му на овега? Комшија го видов тропна нешто, дојдов, ваков го најдов, си реков, тоа е, готово. Си умре човек. Има сперма. Не, не е сперма, мокрече. Ни крв, ни сперма нема. Како бе нема крв е неа? Кај знаеш, ама ти, оти крв има тука. Шефе, на овега скроз му се мокри рацете. Има овој машина за перење? Има, ама во вецено. Значи, овој се на раце има перено. Ти, ама како? Ти љубовница не си му. Ти се гледа тоа по ова, body language, шо е. Љубовница, шо ви е проблемот? Шш, не, знаеш што, и гарант го имаш отепано за да му го земеш кајчето и после да одиш да продаваш таму. Јас го имам отепано. Бе, па шо ви е вас проблемот, бе? Не, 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 ја сега ќе му пишам еден факс на човекот, само еден човек ова може. Инспекторе, ова е работа за вас! Шо е со факсов работа, бе? Шо е со факсов? Шо е, ова Ороспија го имат отепано, стариот сака да му го зеде тоа кајчето да прави ланец бизнис за туристи, знаеш, да не го погонат онде езероно. Тоа е. Абе, шо сте будалишче, бе, панде пијандура, бе, ова, бе. Ај, бе, стануј тука ти, то кечапот не е за на мајца во хамбургер се клавата, бе. Не му крече. Хамбургер го спомна. Со педришчава шо правиме? Шо правиме? Тоа е сезона е, мора да се јајт нешто, мало стопанство, знаеш како ти е, фаст фуд. Е, да. Да. Ова ќе му биде тешко, мислам дека. Ви благодариме што ни го пративте ова. Ова е од гледачите. Беше наводниот најдобар фристайл рапер е овде тука со нас. Сега ќе го видиме како ќе се снајде со ова. Беше мајчина душица, добро за варење храна и за, да, и за ако не ти се спие, ако не ти се приспие. Се измори. Нема шанси да го. Треба секој да ја има во својот дом, за да се напие од неа кога не го фаќа сон, и за тој што ја има маната, ќе му помогне за полесно да си ја свари храната. И не ви треба шманска мушица, се што треба е да се напиете малку мајчина душица. My man, my man. Леле. Леле, леле. Исти се. Не, види, Мари е исто. Другиве сме различни. Мари е исто. Ако случајно се буниме, значи ако се буниме случајно, еве ги, отприлика. Кој е, кој сега? Чекај. Еве го. Тоа Ова е не сум јас? Кристијан, не Мари е. Така. Ова е Мари. Ако случајно се буни некој кои се луѓето што седат, еве ќе си ги види тука и крај крај, тоа е тоа. Значи, секогаш кога си викаш кој беше овој, сврти се тука, види. И одма ќе ти стане јасно. Ти се обдени. Ние се знаеме многу, многу одамна. И ако звучи како да се знаеме многу, многу одамна за време на разговорот, простете ни, тоа е тоа. Таков ни е муабетот. Таков ни е муабетот, така е, наши сме си. Додуше, вас ви беше полесно бидејќи игравте еден лик. Ја играв све живо и диво. Ја бев чичкото, дедото, Здраво. соседот. Вујче, братуче, друго. Еден момент мисле дека жена ќе ми дадат да играм, Наставничката. но за среќа не се деси. Рано беше за женски ликови уште. Рано беше. Така да ги менја, трансформација. Така, така. Е, се. Кога почна, колку има? Скоро 17 години има, така нешто, отприлика. 18. Се сеќавате како почна? Јас сум слаб со памтење. Дозволен. Знаеш ли? Ајде, ајде. Не, пошто вчера кога се видовме да се договараме, муабетот беше. Филип цело време ги превзема одговорностите за да зборува кога не, треба не, нешто да се муабетот објасни. беше Филип не им дава на другите да кажат. Е па еве. Не дека ги значи, превзема не, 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 одговорностите. Зборајте, уживајте. Ја ќе ви раскажам. Почни. Вака, пред 18 години, така. За мене зборам, па после и они нека си кажат. Не би, ние тогаш почнавме. Ништо, на македонска Исто телевизија почна, исто почна. имаше некоја аудиција за во драмско студио. Така. Видовме, претпоставам сите тројца се пријавивме, не примија и после тоа излезе еден муабет, ќе се снима серија со деца, деца играат и возрастни, и деца. И имаше интерна аудиција од членовите на детското драмско студио, предводено од Софија Гогова Врчаковска. One and only. Така е, Поздрав, аплауз за Софија. Софија Гогова Врчаковска. И да се вратиме на темата. By the way. Да, By the way. не одбраа да бидеме тие ликови што бевме и Шо беше првото снимање? Шо, кога прво? Шо беше прво? Нешто. Од што почна? Новогодишната, мислам дека Тоа не ни беше умни глави. Одно, да, тогаш значи Да, не ни беше умни глави, имаше нешто Интро друго. беше. Да. Новогодишна емисија со нешто, некој волшебник имаше, се појавуваше. Так. Ама да, со Брко и свиреше клавир. Да. Така, тоа беше Скубев. Сите игра, Да, со некој цилиндар. Ја бев Дедо Мраз. Играше, да, Интересна да, да. работа, имам и слика од таму. Имам и слика од таму, сега ќе видите. Леле, леле, Е, тој Дедо Мразот што е доле застанат како германски порно актер, ако го гледате. Како Е, Жарко Димитриовски, драги дами. Ете го. Ево тогаш, значи, трна работава. Да. Супер. Ај ти детенци играш, добро, тоа си. Марија, не ти беше малце, те треба мајка да играш. Не? Не. Шо правеше, имитираше мајката или Да, не? бе, си гледаш од дома, си учиш колку можеш, колку не, како ќе ти дое. Така? Знаеш, да играше женско ќе знаеш, ама не знаеш. А, за малце, за малце. И она што е најинтересно, бар за мене, беше како беше процесот на снимање, тоа беше лудачки процес на снимање. Значи нешто што и за Маратон. Возрасен актер е големо снимање. Game of Thrones не го Нешто слично на Game of Thrones не се снима Не се снима така, така. Така, бидејќи знаеш. Значи, тоа беше цела една офанзива од 7 Како беше, од до 7? 8, со постојани снимања, константно јад. Збориме не од 7 до 8, еден сат. 7 значи, сабајле, 8 вечер. 12 сати. Од првото 7 до второто беше 8. константно Влегуваш, лудило. Сонце има надвор, си одиш темница и не ти е јасно што се Тука вака те стега глава, не ти е добро. Да, да. Али беше многу. Заради тоа ли не бевте вие расположени? Знаеш, пошто они снимаат цел ден. 12 часа. Ние снимаме, да речеме, други ликови, па 2-3 часа, не знам по колку таму. Ние у суштина ви се радуевме на вас. Е, тај ти вика ќе дое жаре, и ќе дое жаре. А нешто има друго, не? Да, бе, но. И вие доаѓате со ентузијазам, а ние така ви Да, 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 да. После третиот Да, да, што си среќен, бе? Што си среќен, бе? Колку време сум тука, бе? А овој ти вика, мене го јаде сендвичот, бе. Ти Лале, немој за сендвичот, еј. После третиот ден на снимање бевме као, дајте друго дете, ајде, дај нешто да се случи. Така, така, така. Многу ме прашуваат тогаш, како бе пијат кафе цело време, како, пошто, нели, тоа стварно некогаш камериве го дава и беше кафе. Е, не беше кафе. Беше сок. Беше тие коли, разни коли. Некоја од Може би Некој од колите. Може би поштетни беа од кафето, али сепак беше Кока-кола. Најверојатно. Не, да, да. Пошто ако беше кафе, ќе беше лудило. Тотално. Замисли да беше кафе. Значи се пиеше тоа и цело време кога требаше сок се пиеше жолтото, ко на слави. Црно сокче, жолто сок. Некоја растворено. Баш беше така. Некоја растворено, нешто беше, некоја хемија. Болни на снимање сте дошле, напор, температури, чуда, да? Да, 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 да. Да, И? имаме. Да, јас се сеќавам дека стварно имаше такви моменти кога сега тоа е тоа дете, се снима у континуитет 20 дена по 10 часа на ден и не можеш да не се разболиш. Тука, мислам дека, нели? Сакаше да рече Ме осети? Да, со цензор сум. Може? Ако сакаш, ако сакаш. Ај покасно, ако ми дојде пак, ако ми дојде пак. Принцип се снимаше за распусти, ако ви текнува, за летен и за зимски. Така што се дешаваше да не ги издржиме вторите епизоди, пошто по две во ден се снимаа, нели? По две на ден. Дури и повеќе. Ја, ако не се лажам, еднаш Марија ни припадна на снимање, ни се подонесвести, имаше некоја таква случка. Марија припаѓаше на снимање и Да, така си беше. Душич. Може и во улогата и беше. Не, види, како и да е, беше напорно. Беше. Од толку ентузијазам и толку желба што имавме се тоа да го направиме, не го осеќаш тој умор како И деца, плюс како деца, и болест, не го како доживуваме настинка, како не знам што и да е. Ама точно право си за распустите, но и се губеше многу од И од училиште. училиште, да, обично пошто Па, септември да, некогаш да, се снимаше. Да. Не ви правеа проблем таму? Сепак кој е више, кој бевме таму? По трето, четврто, дока седмо, осмо, значи. Значи, Јас имав една Имаше, а? Имаше една наставничка на почетокот. Не сакаше да станеш славен. Па не, претпоставувам дека не беше тоа, туку толку многу ме сакаше што не сакаше ја да изгубам ниту еден момент од школата. Да не те сакаше само за себе. Језино. Тичер, тичер. Да, ја оправдувам. Он па глумец на крај. Да. Да бе, и врати, еј. И врати. И дојде, и дојде после тоа. Ти ме спречи, ама на! Не, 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 се видовме во неколку наврати. Да, да, да. Браво. И знае кај си сега. Инаку Филип е вработен во Охридски театар. Народниот театар во Охрид. Значи вработен. Браво! Не оправда, он е образот. Он е образот. Поздрав до колегите. Поздрав до колегите, поздрав до колегите. Мислам дека му кажале ако не не поздравиш, ќе го јадеш, мали? Ми рекоа, ако не не поздравиш, те ставаме во кајче на сред езеро, сноѓај се. Башка од тоа. Имаше и многу настапи. Знам дека вас ве откорнаа од носење бар, вие моравте сегде да одите, па плоштади, по не знам колку града. По цркви. По цркви, по цркви. Универзални исто имаше, така? Два пати на Во Мрзенци. Смрзенци. Да. Маца го памти Мрзенци. Кажи го Кажи Маца за Мрзенци. Не го памти само Маца. Опа. Не, да му оставам на Филип да каже, ако не, да не испадне не кажам ништо. Ништо, само ја бев така поприлично гладен, бидејќи нели не јадев во тој период, а и сега. Така. Не јадев многу и имаше некои многу познати увијачи во таа кафана кај што седнавме. Позната беше по тоа. Да. Позната беше и тоа беше ствари фан факт, као да одиме, многу е добра, нешто ќе јадеме вака така после. Кај увијачите. Да, кај увијачи. Претходно настап, мислам во Гевгелија дека беше. Остај го Филип да збори. Не, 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 те молам. Дозволи, дозволи. И дете. Бе, малци, јас сум ти мајка, ја ќе кажам. Кажи, кажи. И кажи, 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 сега, сега. Кажи, Марија. Нема везе, јадеме, јадеме, пиеме, доаѓа цех. Упс. и од мрзинци стана смрзинци, пошто Ама го пропушти главниот момент, значи Марија, јас изедов два увијачи на свои 9 години и се онесвестив и ми течеше крв од нос. Нос, бе, срце едно. Жртва за тоа. Значи, кога е вкусно, идеме до крај. Додека не се онесвестиме, буквално. Да, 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 да. Леле, сигурно ти било страшно за мало дете да се онесвести и при тоа да има крв од нос. Многу ми беше страшно, ама вкусно. Знаеш што паднале? Многу симпатии паднале. Ау. Ау. Јас не знам. Значи, умни глави зад камерите беше Беверли Хилс. У суштина. У суштина, да, буквално. Серија. Значи, буквално, ама. Да ти вратам за све сакаш? Ајде. Да. Ајде, не. Зашто? Зашто? Многу ја сакав Марија. Ептен ми беше гев. Си ја сакав ептен и те засака тебе. Еден период. Да. Ама еден подолг период. Доколку ја снимаше емисија? Што претпостави? Што претпостави? Не, реално, може вака. Значи, Океј, реално, реално. Бевме во таа љубов, пошто изгледа валјда таа цела. Ако, браче, кини си. Си се унесе. Значи, целата фама што се крена, бевме познати и се Ама и створи бевме љубов. заедно цело И бевме време. заедно, Значи, тоа е да. многу Тоа битно. беше пред се што бевме заедно. Со летувања, со спиења по доми, Спиења, со чуда. ДДС, МДС. И многу си ја сакав Марија. Така. И покрај што ми беше жена, ми беше и љубов, морам да кажам. Така е. Али во еден момент имаше преокрет. Се створи триаголник. Тоа значи дека сепак те сакаше еден момент. Не сакаше. Што не ме сакаше? У серијата те сакав, маш ми беше. Значи поема ни од оваа и од оваа страна. А он демек најбољи другар ти беше. Не ми бе, ама ја чекај вака. Се, Види, никогаш каменот од блиску доаѓа. Со другар никогаш не се кара. Да, он беше кај мене, ќе го кажем и да. Да, да, ќе го кажем и да. Значи многу си се сакавме и ја поставував некои оние правила на, знаеш, ало. Значи, Да. ти си ми девојка. Од 7 до 2 се слушаме. Види го ти као Греј филмот. Нема Татко, слушање зашто бе? со жаре, Знаеш ли правење какви муабет трауми со ми Филип. створи тоа бе? Чека, како не можеш Нема тоа? слушање со жаре или правење муабет со Филип. Кога идеш у А со драмска, други татко може? ти ќе те Добро, донесе. тоа Не не со може. нив. Е, па сега нели требаше да кажам? Абе ќе речат сега стварно сум исто така. Ја имам само едно прашање. И памтам, седев на машина за перење дома. Добро. И во моментот чув како ми рече, па, види, мене жаре ми се свиѓа. Нов момент. Ти знаеш љубоморен дечко, попо. Кај си на погреб, дај попо да го чујам. А жаре ти не ми другар, сваѓаш. А жаре ми беше најбољиот другар. Чека, ја како реагирав тогаш на свето? Ти А беше ти лаба. демек не се Лаба. сеќаваш Тогаш како беше еден на еден. Па да ме гајле ми, а, као. Да бе, да. Ти не ни беше свесен. Чекај, ја не сум свесен за нешто. Чие дете сум ја? Еј, Браво. Како беше моето? Да, да, не, не, а! Слушај, каква журка беше, биди среќен куче што не си. Да, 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 да. Слушај, сега ќе дојде таа високата од Пинк. Све за љу, ја ќе станам. Све за бесплатно, Така. Све за љу. Толку се возбудивме што и микрофонот. Да, да, да. Добро е бе, добро е, добро е, добро. Али како и да, интересно беше, детски љубави, детски разрешувања. Трчање по Најубаво, пивници. најубаво беше, барем мислам дека општо колективно, најубаво поминав, бевме на еден одмор, колективно сите зборам од детско драмско. Значи, Каде што во соба по осум спиевме, на тој мислиш? Не, по четири. По осум. Exactly. Сите еден. Или по Осум. четири, не знам по колку. Не знам, ја бев во соба со четворица. Така? Да, да. Па дека ти си Даре. Дека ти беше Дека мора Даре да е задоволен. Значи, дај да ги кажеме, значи таму Сања, Даре, Владимир, Владимир, Слаѓана. Скубев, Наталија, Шарковски. Слаѓана, Шарковски. Шарковски. Бисера. Бисера, Ивана. тачно. Да не забораваме. Ивана, Ивана, да, Ивана. Да, двете Ивани. Ивана, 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 Мери. Надица, Мери, Мери Надица. и другите. И Пендевски. И Пенде. И Шарковски. Го кажа. Го кажав. Е, па, ај уште еднаш да го Зашто кажем. упорно го кажува Шарковски? Не знам. И врчак на Софија синот. Секогаш беше со нас. Цело време беше со Секогаш нас. беше со нас. Е, Да, иначе, да, да. ако ти си ми бил мене љубоморен, да ти кажам вака, Врчак ја на врчак му бев љубоморен. Зашо? Гледај што се дешаваше. Значи, сите овие девојчиња ние ги свиѓаме, нели, нормално. Секој со секој нешто има тука свиѓање, освен Марија со повеќето. Не. А, леле. Не, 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 туку мислам не за Освен свиѓање. сите Марија. Освен сите Освен сите Марија. Марија. Е, Така е. така бе на мама убави. Сви воле Рејмонд. Ама, Си мили што ете, ама, кога и да се појавеше врчак, овие почињаа да се тресат и да им пенави устата, девојчиња. Значи, а он доаѓаше таков, имаше Да, он си беше лава, оние, знаеш, корнроуз, како ги викаат, плетенки имаше. Ајверсон, Ајверсон, да. Да, значи тоа беше модата тогаш, широко се, значи под широко мислиме широко. Срце. И ќе дојдеше и нели беше така срам, не срамеше, ама така мирен, се окей. Тој него иско, братче. Не, не правеше братче. Не, беше малце, беше. Викаше братче? Чао, чао, да, беше. Не, не, беше така. Али окей беше, али окей, да, али окей беше. И ќе му се фрлеа и така исто се случи во Сутјеска. Дојде он, овие цело време со нас, леле, леле, ќе се дешаваат работи, влага, врча, пиу. Никој не не виде. Да, да, да. Никој не не виде. Многу бевме разочарани. Среќа што дојде на крај. Да. Во таа Сутјеска имавме време да да ги пуштиме конците на време. Кристијан ја сакаше Сања, кога веќе. Конечно се откажа од тебе. Сите ги сака, бе. Па, фала Богу, више гледа, нема Кристијан беше многу заљублив тип, ја колку што се сеќавам. Значи, секое гостување, кај да отидевме, имаше муабет. Фичо, Фичо. А? А? Добра, ја? Мислам, ца, извини, ама се спастрив. Девојчето ми е тоа. Многу го биваше. Кај е девојката ти? Ете ми го. Сакаш да ја покажеме? Sweet сонце. Сакаш да дојде? Ај дојде да те ѕирнеме, зашто? Тој. Има добиено друга. Ете, таа доле што седи на special seat. Доле, доле, доле. Оп, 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 ете ја, ете ја. Ете ја. Ја најдовме. Нема врска. Леле, сега што ќе ти кажам за дечко ти. Леле, сега кога ќе отворам све. Дека многу го биваше за жени. А јас не знаев толку, еве да речеме. Една вечер. Како бе не знаеш, ми ја зема Марија, како не знаеш? Една вечер одиме, одам да спијам кај Кристијан дома. И не, не, не. И шо? И не беше дома, беше у Реска. Во викендицата. Во Преспа, во куќата, да. Така е. Која се вративте со многу јаболки. Да, да. И одиме И Жарко. да спиеме, и Леле, мајко. Написи се. Воедно тука, нели, беше и татко. На задни кревет. И сега касно, дечишта, не ни се спие, татко му си заспива се. Не знам како, негде збориме за 12 и пол, 1. Кристијан ме тера да пуштиме DSF. Се сеќавате на германскиот DSF канал, кај што тенис имаше нон-стоп? Спортови, цело време фудбалче имаше. Знаете што имаше после 12 таму, така? Морам да го кажам. Ајде. Ах 00, ах 00, ruf mich an. Така правеа. Само со малку помилозвучен глас. Инак муабет беше што играат тенис, значи, или други спортови. Тоа не беше тенис, него врзан беше, едната беше тука врзана за сукничето, другата горе и само и се отвара тоа, се трга и гола пишта. Значи никакво сценарио, спајка едно со друго немаше. Цело време две девојки завршуваа заедно играјќи карлинг, тенис, да, голф, голф, да, да, баскет игра, се. Принцип. И не се експериментални години бе, така, сакаме да видиме. Доаѓа нели до моментот се тоа ба ба. И во еден момент ние слушаме и осеќаме дека има човек позади. Возрасен, што дише бесно. Човек. Што дише бесно. И се вртиме и гледаме еден многу љут поглед на татко му на Кристијан. Значи, добро бе. Абе дај легнете. Абе ајде легнувајте, не толку, бе, види ги што пуштиле. Абе легнувај, ајде бе. И ни избрка и остана сам да гледа. Чичко Тони, поздрав. Поздрав. Чичко Тони е голем фраер, голем фраер. Ти се допадна приказната за Кристијан? Да. Добро, окей. Значи да знаеш, ако те тера гледате девојки, од Малму е тоа. Ќе ти пуштам срце. Да. Да, да. Која зема бубамарата од вас двојца? Никој. Стварно, кај е бубамарата? Кај е бубамарата? Значи, ја убаво се сеќавам на муабетот дека кога ја земавме бубамарата на сцена, се расправавме, кај кого ќе биде, кај мене, кај тебе, кај не, и на крај Софија Гогова Варчаковска, драги мои. Извини, Жаре. Софија Гогова Софија Гогова дојде и ни рече као, во ред е, ќе биде во детско драмско студио и доколку сакате може да се договориме на по две недели секој да си ја чува дома. Да, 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 така беше. Што никогаш не се случи. Нешто промен. Збориш на сцена се случува? Грабањево? Да, да, да. Грабањево на сцена, муабетов позади. Малку посубтилно беше грабањето, беше као дај ја. Аха, аха, аха. Две малку ја да подржам. Така, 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 така. Добро, ама како заврши Умни глави, се сеќавате? Многу болно. Многу тешко. Желба за уште. Ја ипак сум сигурен дека заврши со летувањето во Охрид. Не. каде што се избањавме на крај, ама жена ми ме поправи. Ја мислам дека не глави никогаш и не заврши. Ето Немаше Го финиш. оставија отворено. Очекувај нови работи. Јако. Да, да, да. Не, ама Финале немаше, Јас како не? што Немаше памтам финале. тоа во Охрид со бањањето беше за стотата, она големата. Така беше за јубилејната, Која сите да. бевме и сите го Стота затворевме, епизода. да. Така После тоа е. пројде Инаку се некое снимија време, 120. пак Е, па не подраснавме. заврши во Охрид, што Така, зезаш. и снимавме пак Да, во ама Скопје грешка, кога да. веќе снимавме со една профи камера, пошто нели Така. пројде време, не Пред беше тоа со беа три, старите. па после дојде транзиција Така, и период, тогаш па веќе една бевме камера. поголеми, уште 20 се снимија и затоа заврши на 120. А како баш завршија? Мислам Да. дека рейтингот беше на ИМДБ последната сезона најслабо Падна оценета више, и да. заради тоа Решија да Да не скинат. На нас ако не прашаат, ние па би снимале. After all. После 18 години. Чекај, ама добро, еве, ти си отиде, си актер. Вие работите Сосем Сосем тотално други нешто што не. Ти си си во банка, Јас сум си у јавно претпријатие. ти си си у јавно претпријатие. Молим лепо, да. Убаво ти е. Најубаво му е. Убаво ти е. Убаво ми е, Тебе, супер. напорно како е? Напорно, Банкарскава работа. така. Ти зборат уште? Ти зборат уште? А сега откако пак почнаа да ги даваат, А, да, и сега им текнува. Зашо веќе кога ќе те видат и ќе се сетат. Така, До така. претходно било, абе, позната си ми од негде, Ти што им а се одговараше? банка работиш, ќе објасниш од кај си им познат од пред 15 години, можда не знам. Позната си ми од Можда. негде, абе, со син ти идев Фино. едно време, живи. Се матка, Можда и син ти ме сакал. Позната си, син ти гарант ми ме сака. Гарант ми ме снима. 100%. 100%. Пичо, ти заврши таму глуми и едно друго, сега Да. си вработен во Охрид. Па од скоро, од крајот Од скоро, на, тазе? односно од 1 јануари, од почеток на година. И чекај, шо пре, Скопје, Охрид или не? Да, да, да. Овој период од 3 месеци, со кратки паузи од по 2 до 3 дена да си дојдам до тука да се исперам, да се видам со моите, Фала Богу. со другари. Секој мора да, собереш се пере. пари. Види, тоа ти е паметно да ти кажам. Да, да. Туку тогаш имаше што да се гледа, да не дека се тапшаме по рамо, него на вистина. Да. И понатака Дефинитивно имаше беше и подобро. серии, Да, да, разни, да, да, да. дали како што, мислам, добро, ние игравме и во други, ги знаеме и нив во други, здраво гениалци, дали како што, шо беа други, Шарена светот емисија. имаше страни. Немаше, Не знам, да, кај да, мајсторот. да. Кај Радио мајсторот емисии, ја реклами, секакви работи. Имаше и пред тоа дајте музика и останатите, Така. па ги големи, мали, едно друго. Значи многу, многу. Сега ја не знам, нема. Така, нема што Има, што Сега е- има, но многу помал, во помал број. што Што има? има? Па еве, Петко? Да. Е па жити Петко. Жити Па, Петко. Тоа е, тоа остана. Тоа е црни Петко, само тоа е. Значи, стварно. Што мислите за тоа, бе, дечки, најсериозно ве прашувам, јас е, мој став е, стварно, ова е, ја не знам, децава нема што да гледаат Ама на не е македонска телевизија, нешто. Не е само за детската продукција и општо. Играна А и општо, продукција така, на така, така. Не, види, во македонскиве целиот филм телевизии. влегува многу и кабловски телевизии, кај што се синхронизираат многу работи, кога све ти синхронизираш, губи веќе на шмек. А и пониска е И цената за веќе е правење. пониска, така, многу нормално. Што не е окей, вајда. Што тотално не е окей. Збогум Румелија не е окей. Инаку, мала е тривија исто така, ако не знаете, во една локална телевизија во Букурешт се синхронизира Умни глави. Во моментот, сега. Сега, сега. Сега и да, да, да. Да, и не викаа нас да ја синхронизираме на романски, а претходно сакаа да ни платат една година курс за романски и се, ама обврски имаме Шо бидна тука работата, не, а? Не Не, може, не, не, не. не се нафатив. Па нормално јавно претпријатие работи, кај ќе ти се нафатиш и ти Не можам. Притисок. Притисок, притисок. А и више не ме сакат така како што ме сакат. Да. Не е веќе филинг. Нема кога нема Нема да ентузијазам, долови љубов и емоција. готово. Не, тоа не, е, не, да. Кико, Да. искрено, вака, еве и ти и Марија. Криво ви е што не станавте актери профи. Понекогаш се кавам да ти кажам искрено. Да, Криво ми е, али Живеам со тоа. Живеам, животот носи све. Пошто не знам, стварно, понатака во животот може ќе ми се пружат некои други можности. Не дека А не знаеш ме дека други може, работи. може ќе беше овој како се викаше Бурхан, Чичко Бурхан. Чичко може ќе Бурхан, беше. да. Да продолжеше да беше актер. Ќе ми немаше лице, али ќе зборев врв. Па како? Да, да. Карадај. Инаку како ќе прави серија? Карадај. Карадај, Карадај, да, да. Марија Карадај е мужишта? Така го прекажуваат. Било е, што не се избричи? Тебе криво ти е што не стана Да, актерка? понекогаш да. Ти е Со понекогаш тоа што, криво. Ти е. нели, стално викаме, не е дека не би прифатиле евентуално нешто. Ако има забавно. Види, останува отворена поканата за сите да ги земете да глумат. Туку друга работа. Ќе играме сега една игра со нив, поточно со Филип и Кристијан. Кажавме дека многу добро се знаеме, дека цел живот сме биле заедно. Сега ќе провериме колку добро се знаат Кристијан и Филип. Ова е една игра која ние ја викаме телепатија. Значи, ќе му дадеме на едниот пет прашања, на другиот пет одговори. Ќе треба они телепатски да се договорат да ги кажат вистинското прашање, вистинскиот одговор, а ние ќе ги спречиме со тоа што ќе им пуштиме класна музика. Ајде да видиме што ќе се случи. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature, најдоброто од чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. Сам. Или во друштво. Ова е вистинското пиво за уникатно уживање. Сега знаеш дека овој даб е за тебе. Златен даб. 100 проценти. 100 проценти. 100 проценти. 100 проценти. 100 проценти. 100 проценти. Тоа е тоа. 100 проценти. Гуте фрухте. Да, да, да. Чекај, странци идат. Guten Abend. Wo ist Kameni Most? Ај, како не знаеш, пројдеш Министерство за култура, отеќано е лево, стигаш оној кружен тек, Майкл Џексон, фашташ право, одма си таму, голем знак има, ти пишу, бум, Камени мост, на Турли, 100 посто ќе го најдеш. Шо? Не биди неточен. Пробај швајцарски точно, 100 проценти сочно. Новиот Гуте Фрухте 100 проценти. Прво ти, значи јас кога ќе ти направам дај прашање, вака кога ќе ти направам дај одговор, пошто нема да слушаш ништо. А на крај, не знаеме што ќе испадне, на крај Марија ќе ги прочита вистинските прашања и одговори што биле. Ајде сега. Ајде. Може? Чекај, стои. Кој го има крстено пајак? Кучето на комшијата. Добро. Добро. Од што се плаши Жаре најмногу? Сецкан суџук. Со кој пејач или пејачка најмногу соработувал Ламбе? Отец Михајло. Со што се бави Зоран Заев? Елена Ристеска. Последна. Што оди добро со пиво? Претпознав. Бомби. Сврти да. Ај, Марија сега ќе ги каже, значи. Почеток идеме? Да. Што оди добро со пиво? Впрочем, последното. Сецкан суџук. Така, дајде. Со кој пејач или пејачка најмногу соработувал Ламбе? Ти рече отец Михајло. Елена Ристеска, бе, Филип. Така, така. Така ли? Од што се плаши Жаре најмногу? Срам да ти, од сецкан суџук се плаши. Од кучето на комшијата. Од кучето на комшијата! А мислеше дека те познавам. Точно! Да, точно. Мислев дека ме знае. Кој го има? Кој го има крстено пајак? Отец Михајло. Аха. Што не е вистина? Не е битно. Со што се бави Зоран Заев? Бомби, па тоа е бомби, да, сега ќе играме и со вас. Сега ќе играме и со вас, ми требаат доброволци. Да создадеш пиво е да создадеш цел еден свет. Затоа сето наше знаење, искуство и традиција ги преточивме во пиво со врвен квалитет. По твој вкус. Овој даб е за тебе. Златен даб. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature, најдоброто од чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. 100 проценти. 100 проценти. 100 проценти. 100 проценти. 100 проценти. 100 проценти. Тоа е тоа. 100 проценти. Гуте Фрухте. Вие добивате пакетчиња од Good Nature и Еден на еден, две пакетчиња, значи, како утешни награди. Ти, мајсторе, си го добиваш ваучерот, но ќе има официјална примопредаја сега со Хелиум. Инаку, само момент, не знам, знаете ли за што игравме ние, уствари, денеска? Игравме за ваучер за летовање. Ете така, повели кај тебе, а добивте, не, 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 и Кристијан Хелиум. Кристијан Хелиум. Земи убаво, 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 не, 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 поише, слободно. Ко цигара да земи, слободно бе. Како да земи? Земи, земи уште малку, ајде. Во овие моменти Милан од Вевчани го добива ваучерот од Иго! Летовање! Летовање! Каде ли ќе се Милан? Милане, каде ќе се упатиш со овие 3000 денари, мислам ќе мораш да Италија, се разбира. А, Италија, Италија! Па ако дојде и Марија, и нејзе ќе ја земам. Ако дошла и Марија, бе, срце, бе, тоа, бе! Е, Мацо! Мацо, зимај, не ги зимај двете, не ги зимај двете, држи ти. Држи ги ти. Е така, и заедно да идеме во Орео Флат и да јадеме бифтеци! Дојдете сите! Фала што гледавте Еден на еден! Фала што гледавте! Чао, чао, чао! Како помина снимањето кај Жаре? Е, многу беше добро. Супер, супер беше. Многу ме направи љубоморен, добар сум. Не. Ептен ме направи дека сите машки ме сакале. Те сака, те сака. Мене ме направи дека цел живот сум читал книги на крајот на денот, онака сите заљубени у некого, ја у никого. Генерално добро. Добро поминавме, браво, Жаре, Еден на еден. Ти беше Изброма. Да, да. Yeah.